Јована, дали знаеш какво ќе биде времето вчера? Тоа знаеме дека само Силвестер може да ни го каже. Следува временската прогноза. Лека ноќ, декември ко декември. Ладно и со препораки да не се излегува надвор, освен ако нема некоја итна потреба, како што е протестирање пред ДИК, спонтан собир на граѓани, бранење на Македонија и одење до продавница по лепи млеко. Патиштата поради изголемената фреквенција на протести и контрапротести имаат повеќе собраќај. Биометео, времето е ладно, така да место еден джемпер облечете два, за да не замрзнете дур сте надвор од парламентот. Добро утро, се гледаме следната епизода.